Драги гледачи, денеска ќе се запознаете поопширно околу начинот на испитување на пациенти преку крвна слика и мокрача и у састојците што се содржат внатре преку така наречена БРИС метода, при што се употребува вазелин за анална екстензија и со стапчичи со вата за орална зимање на БРИС. Иначе крвта се состои од неколку компоненти, при што имаме и еритроцити, и тромбоцити, а нарочито и леукоцити во крвната плазма, и во нарушени услови на здравје може да се најават со пореметена пропорција, може да се установи болеста. Ево, во овој случај ќе го прегледаме денешниот пациент, како би установиле на кој начин преку хранопроводот, храната која ќе дојде у желудникот и преку тревните ресички, она стига до крвта и влијае на некој, на свој начин на крвниот притисак. Иначе да пита вас, што ви е вас мадата, значи да взимање на диагноза е у интензивна комуникација со пациентот. Еве, например, осеја ќе ни каже што му е. Ја, од која престанам да јадам бурек, од која ми забраније 2 месеца више, нон-стоп ме боли уво. Како? Од кога ми забранија да јадам бурек, бев на лекар еднаш, еден доктор добро ми каже, ај не јади бурек. Добро. Но тогаш ме боли уво, нон-стоп. Тоа нема врска со себе. Тоа може да и од крвен притисак, и од еритроцити, исто кога е човек на планина, они се поголеми. Добро? Добро? Ете, како што медиците покажуваат, притисикот е у сосема нормална рамка, со нормални димензии и то, така да сега ќе идеме да преглед на белите дробови, каде што исто циркулира крвта, дигни маичката бали, дигни то, така, диши, добро, диши. Диши, ти де си бил за скијање оваа година? Ето, тоа одма се гледа. А ти кажа, ме боли уво. Дишто. И то, ето, диши. Нема. Овде има сасвим нормална крвна слика по ово. Е, од овде не може да се најдат никакви овакви за ваквото и зато мора да се успостави и поинтензивен преглед со БРИС, меѓутим исто добар индикатор за откривање на рани узроци на овие типови на инфекции е и прекузимање на мокрача. Зато ќе го замолиме нашиот пациент да даде мокрача. Ајде, дечко, иди се таму и измокри се и врати се после. Ајде. У меѓувреме, измокри се. У меѓувреме, док се то не деси, ја ќе ви кажам и за БРИС. БРИС се зима и зато се користат овие стерилни рукавици, при што се води сметка да не се оштети слузокожата ректална, а кога се зима орална, се користат такви заштапичи и то се зима од грло и од нос и од да се со микробиолошки анализи се гледа по микроскоп и се одредува правилната терапија. Што, дечко? Доволно се измокрив, докторе. Не споразуми се Божни, како што може да видите, одека без да се прегледа мокрачата, се гледа дека стануе реч за класичен балумен синдром кај повозрасти деца, меѓути преку установување на крвата плазма заедно со еритроцитите, може да се установат и други компликации во полната бошниот период. И пријато за вашата емисија, ќе се видиме на редната недела со одостра на